Професорите Енцо Палмиери и Адриано Дуати од Италија одржаа предавање пред студентите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Професорот Палмиери доаѓа од националните лабораторији од Лењаро при Националниот институт за нуклеарна физика и Универзитетот во Падова, Италија. Своето образование го има стекнато во ЦЕРН, Женева, Швајцарија, како магна кум лауде по физика. Повеќе од 30 години работи во областта на технологијата на физичката декомпозиција на пареа, применета во делот на суперпроводни шуплини на акцелератори на честички, прикажувајќи изненадувачки резултати. Според неговото искуство во Македонија, има потенцијал за развој на науката. In my opinion, Macedonia is a very good slope. Македонија има добар напредок. Во следните 10 години може да биде лидер во научниот свет. Фокусот на науката се движи и ќе имате можност за научен напредок. Главната причина за напредок во науката се идеите. Не заборавајте дека вие сте голема држава. Пред 2000 години сте освоиле голем дел од светот и ова не смеете да го заборавите и треба да бидете горди на тоа. Ги имате сите предуслови за да ги добиете најдобрите резултати. That 2000 years ago have conquered the most largest empire in the world from Europe up to Indian rivers. Професорот Палмиери има над 300 научни трудови, а собственик е и на 5 патенти. Угледа подолго време има одлична соработка со многу светски универзитети и научници. Проректорката за настава, професор доктор Емилија Јаневик Ивановска, потенцира дека од оваа соработка со институтот од Лењаро, бенефит ке имаат сите студенти на угледа. Професорот Адриано Дуати, кој е професор по хемија на Институтот за национална медицина, хемија и радиохемија, доаѓа пак од универзитетот во Ферара, со кого угледа исто така има одлична соработка. Тој во своето предавање ќе направи еден краток осврт на сите оние можности кои што перспективно би требале да бидат можеби и почетна точка за понатамошна соработка на нашиот универзитет, на сите универзитети од Република Македонија и евентуално почеток на заедничка соработка која што во своето предавање тој на крај и ќе напомене. Двајцата професори од Италија пред студентите ги презентираа своите достигнувања, а професорот Енцо Палмиери предходно вакво слично предавања одржа и во Македонската академија на науките и уметностите во Скопје. На студентите им ја презентираше можноста за работа и дообразување во институтот во Италија.